Во насока на развој на алтернативниот селски археолошки туризам, општина Зрновци се зафати со изградба на етно музеј, кој наскоро ќе биде ставен во функција. Со средства од Бирото за регионален развој во износ од 3 милиони денари и сопствено учество на општината Зрновци од 400.000 денари, етно музејот е готов и деновиве ќе се пристапи кон негово внатрешно уредување. Според информациите добиени од градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков, собран е значителен материјал кој зборува за етнолошкото и културното богатство на овој крај. Станков е со намера етно музејот да прерасне во регионален етнолошки центар за источниот плански регион, за што помош во неговото опремување веќе побарал од градоначалниците на општините од регионот. Инаку, општина Зрновци посветува значајно внимание на презентирањето на етнолошкото, културното и археолошкото богатство на зрновскиот крај. За таа намена, во една од просториите на локалната самоуправа е сместена етно соба, која претставува своевиден раритет при посетата на делегации и гости на општината и на општинската зграда. Содржините од оваа етно соба ќе бидат на дополнување на етно музејот, кој заедно со археолошкиот локалитет Моробиздон и веќе откриените четири цркви ќе бидат интересна туристичка дестинација за голем број посетители од државата и странство. Општината прави напори и за промовирање на археолошкиот туризам преку презентација на четирите цркви врамени од 4 до 16 век, меѓу кои секако најголемо историско и верско значење има епископската црква од 11 век на Мородвишката епископија. Со сите овие напори и вложувања на планот на алтернативниот и археолошки туризам, општина Зрновци е на добар пат да стане посакувана туристичка дестинација во овој дел.